Денеска се сретнав си со родителите на починатите новороденчиња и со директорката на Скопската гинекологија. Што велат родителите, што вели директорката и на крај што ќе превземе Министерството за здравство во однос на овој случај? Значи, наутро првата средба ја оствари со директорката, мада овие 2-3 дена нон-стоп бе во контакти со докторите во клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје, во клинички центар, и со делот семејството на веќе за жал починатите три бебиња кои што се родија и после еден ден поради потешкоти и проблеми со дишните патишта, за жал настапи екзитус леталис. И ја би сакал да изразам сочувство кон семејството. Сеа пред малку се сретнав и со таткото на трите новородинчиња. Сеа ќе одам да ја посетам и мајката, која што се уште е во клиниката за гинекологија и акушерство. И ќе видам што се случило од близко. Од целата документација, уште вчера е формирана комисија од Министерството за здравство, сочинато од неонатолози и од гинеколози за утврдат во целата документација што се случило и како се случило. Би сакал официјално да известам дека се работи за инвитро, значи бременост, во која што мајката во последното време веќе имало покачено вредности на гликемија, значи користила инсулин, инаку се лекувала и од хипертензија. За текна, во текна бременоста, практично таа имала неколку пати крварење и била хоспитализирана на кратко во општата, во клиничката болница во Тетово, и на крај поради пукање на практично водата во утерусот, практично била принудена да се донесе и да се оперира со секција цезареја во клиниката за гинекологија и акушерство. После тоа, веќе сите три деца сакам да демантирам дека во одредени медиуми пишува дека немало инкубатори, напротив, сите деца биле сместени во инкубатори, меѓутоа поради потешкоти во дишењето настапило тоа што настапило. Направена е аутопсија кај сите три деца, очекувам резултати и очекувам конечна информација од комисијата што ја во формирав. Денеска наутро заедно со директорката на клиниката за гинекологија и акушерство ги разгледувавме сите документи детално и мислам дека од аспект на медицината е дадено се што можело да се даде по протокол. Меѓутоа, добивам информации од семејството на детето дека одредени лица од медицинскиот персонал не се однесувале како што треба. Значи, во одредени периоди не давале информации, давале на други луѓе, не на најблиското семејство. Сега ќе одам заедно со родителот на починатите новороденчиња да видам, да ми укажуваат и да ми кажат кој како се однесувал, и гарантирам дека ќе се превземат мерки за однесувањето ако имало лошо однесување на медицинскиот персонал. Така, господине Тараварјеви, да се утврди дека не станува збор за лекарска грешка, ова не е прв случај на смрт на новороденчиња, стапката на смртност во Македонија е висока. Имате ли еве направено некои анализи во однос на оваа тема? Кои се причините, кои се проблемите, недостатоците? Значи, во склоп на владата е формирана во 2015 година координационно тело која што ќе се занимава само со причината за смртност, за висока смртност на новороденчиња. Меѓутоа, таа национална комисија никогаш не проработела, никогаш не заседавала, никогаш не седнале да разговараат во оваа тема. Јас овој период, колку што сум министер, скоро 3 месеци, со неколку групи на гинеколози, група на приватни гинеколози сме разговарали и неонатолози, како да направиме национална комисија која би била функционална. Порано тој број бил огромен, ми се чини од 20 и нешто или 30 членови на таа комисија. Ја планирам да се редуцира овој број. Имаме одредени препораки кои што ни се даваат од меѓународните, да речам, меѓународните организации кои се занимаваат со доенечка смртност. Знаете, тоа е една од побитните индикатори што укажува какво е квалитетот на здравствениот систем во одредена држава. Ако имате висока доенечка смртност, значи се работи за многу слаб здравствен систем. Тој здравствен систем не е од вчера. Овој здравствен систем е дегенериран години поред. И за жал се стигнати во ваква ситуација да секојдневно гасиме пожари таму кои што се појавуваат во здравствениот систем. Да, што ќе направите за да се промени таа ситуација? Значи, збориме за нели долгорочно решение, бидејќи досега некако се сведуваше на привремени решенија. Значи, таа национална
комисија која ќе биде за намалување на доенечката смртност, која треба да направи акцијски план, што треба Министерството конкретно да превземе чекори, ќе им дадеме нив да изработат една стратегија и после тоа ќе преземеме одредени мерки и чекори што зависат од нас. Меѓутоа имаме одредени идеи кои што веќе ќе почнеме. Малце треба и клиниката за гинекологија е преоптоварена. Треба да имаме во предвид дека интензивна нега на гинекологија ми се чини никаде друго освен во државната болница тука во клиничкиот центар нема. Треба да размислуваме интензивни центри за вакви по проблематични случаеви кај што имаме со новороденчиња да се отвараат евентуално и во клиниката за акушерство во гинекологија акушерство во Чај или евентуално во Тетово во Штип, да размислуваме во овој правец да се преоптовари малце само со еден центар државен ако функционираме, тоа е сериозен проблем. Да, токму тоа го спомена и директорката на Скопската гинекологија и она што лекарите исто така го потенцираат како клучен фактор за овој проблем и недостатокот од матични гинеколози. Во голем број на општини и градови надвор од Скопје нема матични гинеколози. Предходните здравствени власти донесоа одлука за субвенционирање, односно кофинансирање на специализациите по гинекологија. Колку еве тоа даде резултати? Имате ли вие некаква идеја и решавање на овој проблем со недостатокот од гинеколози? Значи тоа е сериозен проблем во државата, посебно во рурални средини, посебно во периферијата на Република Македонија, во Скопје тоа не се осеќа многу. Инаку денеска потпишав еве официјално првпат да кажам во вашиот медиум за Шуто Оризари гинеколошката ординација и гинекологите почне за да работи веќе од идната недела. Значи официјално тоа е решен проблем, меѓутоа вакви проблеми имаме во поголем дел на Македонија. Со деканката на медицински факултет разговаравме да дадеме специализации во идниот период за повеќе за одредени гранки кај што имаме дефицит. Такви се педијатри, гинеколози, анестезиолози и одредени други специализации. Меѓутоа, повторно, тоа не е решавање на проблемот на краток рок. Значи, следните гинеколози кои што би почнале сега со специализација ќе завршат тек после 5-6 години. Во овој период мора да направиме регионални центри и мора така да функционираме додека направиме одредено рационално решение со кое што државата нема да има вакви проблеми. Така, кога зборуваме за недостатокот на матични гинеколози, се поврзува со одливот на млади лекари кои тука исто така имаме алармантни статистики, голем број од лекарите се заминуваат од државата. Како е веќе се спречи одливот на млади лекари? За жал точно, веќе имаме одредени мерки кои што ги размислуваме за да остануваат докторите тука. Тоа пред се се покачување на платите на докторите, покачување на дежурствата на докторите, платјање на специализантите од клиниките кај што работат. Значи сите овие се идејни решенија и веќе се работи на законско изнаоѓање на решенија. Тоа би било целта да давање на што поголем број на специализации, се со цел да ги поврзаме нашите доктори кои што специализираат тука, да се најдат себе си во системот и да биде платата и дежурствата што ги добиваат тука да бидат примамливи за да останат во државата. Инаку друго нема што да се прави освен овие мерки. Така, господине Таравари, ви благодарам што бевте дел од овој дневник на вестите на телевизија 24. Ви благодарам и на вас.